Трендот на глобалната рецесија во автомобилската индустрија ќе се почувствува и кај компаниите во земјава кои работат во оваа област како добавувачи. Според тоа за колку е намалена продажбата на автомобили во светот, проценките се дека ќе се намали обемот на работа, а со тоа и обемот на извоз за околу 3-5% во споредба со лани, но засега воопшто не се размислува за отпуштање на вработени. Децидни се од асоцијацијата на странски компании кои имаат технолошки напредно производство, кои главно се сместени во технолошко-индустријските развој. Зони. Полека, но сигурно гледаме дека ќе има тука влијание што директно, не велам само индиректно, директно ќе се одрази и кон добавувачите. Но ова како бројка, може би јас брекол, би влијало некаде 3-5%, зависно од миксот, зависно од за кој крајни компанији ние работиме. Не би очекувал да имаме некоја драстична криза во овој момент, меѓу другото затоа што и од макроекономски аспект владиве поготово во Европа концентрираат доста ресурси на ефтино финансирање или субвенции врзани за нови технологии, односно за електрични возила. Глобалната рецесија и намалената продажба на автомобили е процес заради кој изминатава година се продадени 4,3 милиони автомобили помалку во однос на предходната година. Процес кој е најизразен во Кина и Индија. Главни причини за ова се трговската војна меѓу Кина и Америка и несигурноста која таа носи, Брекзитот, промените во регулативите околу дизелите, електрификацијата на автомобилите и слично. Во земјава има околу 30 фабрики кои се странски инвестиции поврзани со автомобилската индустрија, кои вработуваат од 25 до 30 000 луѓе и прават нешто повеќе од 50% од вкупниот извоз на Македонија.